Нема жена која не знае кога љубена повеќе не е и која не чувствува во утробата дека тој покрај неа мисли на друга. Оти тој јадеж во градите не лаже и тој страв коски не минува. Ами секој ден е како болест од која сѐ помалку сила има и која без див ја остава, за која илјач нема, за која ниту еден лекар не може апче да препише. Нема жена која не знае како полека заборав станува и како постелата кроце се лади, иако до неа уште спие тој, кому себе му се дала. Ниту пак жена има која не знае да намириса друга жена на кошулата на својот маж и која не гледа обриси на тело, а знае дека тоа не е нејзиното, во окото негово кое свети. Нема жена која не знае оти молкот кога ќе зацарува и муабетот кога ќе стивне, дека удолу е сѐ тргнато, дека она што дотогаш спокој било и сето она што утеха давало, а сега е само бледо сеќавање на еден живот кој повеќе го нема и наместо кој празнина има, чија уста ги голта сите зборови кои некогаш полни нежност биле. Не, нема жена која не знае, нема жена која не сеќава дека крајот е блиску и дека нема повеќе каде да оди, барем не заедно со тој што била. И токму тогаш се гледа нејзината сила за да прости или да си замине, за да остане или со крената глава својот пат да го најде, на кој до себе повторно ќе се врати. Нема жена која не знае како пак на нозе да застане и како пак да почне да блеска. Од крајот почеток да стори, од почетокот сосем нов живот, а од животот убост да бара. Оти нема жена која барем еднаш на колена не се нашла и која не успеала да се исправи за повторно љубовта да ја најде. Во себе за себе, во себе, а за некој кој ќе знае, кој ќе умее да ја љуби онака како што заслужува.